Почитувани, добар ден, во име на ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражување, официјално ви посакувам добре дојдовте на денешниот онлайн настан, докаде сме со спроведување на Истанбулската конвенција, на кој што ќе го промовираме извештајот од спроведениот мониторинг на имплементацијата на националниот план за спроведување на Истанбулската конвенција, со фокус на целта која што е се однесува на воспоставување на сервиси за унапредување на заштитата на жртвите на родово засновано насилство и на жртвите на семејно насилство. Јас сум Весна Матевска, програмска раководителка во ХЕРА. На денешниот настан ќе бидам во улога на модератор. И на самиот почеток би сакала да почнам со тоа што ќе дадам неколку информации од технички карактер. Значи, самиот настан, како што видовте, сега со вклучувањето, ќе биде сниман и ќе имаме фотографирање за понатамашна промоција на истиот. Дополнително ве замолувам микрофоните за време на одвивање на целиот настан да ви бидат мутирани во случај кога ќе сакате да се обратите или да побарате простор за коментар, за поставување на прашања. Тоа може да го сторите така што ќе користите алатката во долниот дел на екранот, кревање на рака, се наоѓа во делчето каде што е Reactions, или пак може да ни се обратите и да ни пишете прашање, коментари во самиот чет. Во моментот кога ќе сакате да зборувате, секако ќе може да се одмутирате или ние ќе го направиме тоа за вас. За почеток, пред да почнеме со споделување на резултатите и методологијата од самиот мониторинг и свеште, сакам да ја поканам Елизабета Божиновска, програмска директорка на ХЕРА, да се обрати и официјално да го отвориме и отпочнеме овој настан. Повелеве ти. Благодарам, Весна. Најпрво сакам да ви посакам добре дојде на сите и да ви се заблагодарам што сте дел од овој настан. 16 дена активизам за против насилство врз девојките и жените. Денес е практично последниот ден од ова многу важна кампања и ќе завршиме токму со информации кои што ми се поврзани за тоа и одговори на прашањата колку и дали жртвите имаат пристап до сервиси, каква ни е состојбата на терен визави оно што значи хартија, политика, закон и легислатива. И во таа смисла, во овие 16 дена суштински се отворија многу важни прашања, дебати, дискусии за родово заснованото насилство. И не можам и јас да не ги спомнам оно што значи прогрес на национално ниво. Многу пати сме го кажале, ќе го повторам сега. Освојувањето на акцијскиот план на Истанбулската конвенција 2019 година значаен прогрес. Изминатата година во јануари беше донесен и законот за спречување на насилството врз жените и семејното насилство и низа политики подзаконски акти врзани со законот. Меѓутоа, исто така стандарни оперативни процедури кои што се донесоја во текот на ова година значат суштински напредок во однос на спречувањето со семејното насилство. Од друга страна, оно што е врзано и за денешниот настан, тоа се достапноста на сервисите, многу важна тема и еден од клучните столбови или цели на самиот акцијски план, специализирани општи сервиси кои што се наменети токму за поддршка на сите они кои што се најдиректно засегнати во насилството и значи директен излез од насилството. Јас тука ќе го спомнам првиот семеен центар на ХЕРА, кој што функционира повеќе од 9 години. И центарот од денешна перспектива значи работно време од најмалку 8 до 9 работни часа во текот на работните денови. Од аспект на кадар значи дека има ангажиран обработен психолог и социјален работник со полно работно време. Значи дека има ангажиран адвокат кој што ги поддржува жртвите за да стигнат до правна поддршка за случаите врзани за насилство. Исто така значи вклученост на најмалку во мигов 7 психотерапевти, кои што на долг рок даваат специализирани услуги, дел се специализирани само за да работат со жени жртви и други лица засегнати, дел се специализирани да работат само со деца
и дел се специализирани да работат на третманот со сторители. Центарот е во урбана средина во градот Скопје. Најголем дел од жртвите, преживјаните, самите се мотивирале да дојдат. Слушнале, го знаат каде, го посетиле. Со тоа што уведем пример на сервис, каде што викаме, не е совршен, меѓутоа е соопфатен холистички и така, отприлика би требало да изгледат сите сервиси во Македонија, ако сакаме да не пружиме таа вистинска прва заштита. Од друга страна, центарот е мрежан со сите релевантни институции и организации кои што работат на терен. Дали се тоа центрите за социјална работа во Скопје, во многу голем дел од другите градови, препраќаат исто така лица за тоа што не постојат таму сервиси. Дали се тоа полиција, дали се кризен центар за сексуално насилство, многу важно граѓанските организации на терен. Зошто го кажувам и зошто ни е ова важно како пример? И покрај тоа што овој сервис постои веќе 9 години и постојано се надградува, особено за време на COVID, побарувачката за оваквите услуги драстично се зголеми. Дори ние за прв пат во овие 9 години се соочивме со ситуација каде што викаме ние не можеме повеќе да обслужиме и ги препраќаме жртвите, преживјаните или согласно ургентноста до други специализирани услуги, заради тоа што навистина беше голем број на лица кои што бараат поддршка. И сега денес е важно да проговориме за тоа дека семејното насилство и родово базираното насилство е многу комплексен проблем и ние сите тоа го знаеме, нели? Меѓутоа исто така на терен знаеме дека дури и со цел овој систем на поддршка, еве, низ примерот на овој центар, што ни кажува на статистиката од првиот семеен центар од оваа година, еве да речеме до октомври имало обслужено околу 280 жртви или преживеани, што е многу голема бројка во суштина и најголем дел од нив биле во некој континуиран третман, не само добиле дел од услугите, туку баш се поминали психотераписки третман. Што ни кажува статистиката во пракса, што ни се случува и кои се бариерите во овој ваков мрежен систем, јас само ќе спомнам неколку. Да речеме, дури според проценката анализата од дефиницијата која ќе водиме, 40% од сите жртви пријавиле дека имало непостапување од страна на полицијата во нивните случаи на заштита од родово базирано, односно семејно насилство. Најголем дел од овие се однесува на неизлегување на терен на насилство, за насилство кај лица кои што често го пријавуваат насилството и каде што имаме акутна ситуација да се реагира. А вториот случај се однесува на нерегистрирање, односно воопшто не се зема во предвид пријавувањето кога станува збор за психолошкото насилство. Повторно ова се податоци од жртви кои што се охрабрени меѓу другото и ги користат услугите и го кажале ова. Оно што исто така во лабиринтот на заштита, го имаме како податок од оваа година, 2020 година, е непостапувањето на центрите за социјална работа и ненавременото постапување. Некогаш имаме непостапување, некогаш ненавреме. Кога зборуваме овде, зборуваме за центрите од, веројатно, од целата Македонија, затоа што, како што спомнав, овие услуги се достапни на, иако е градот Скопје, и на доста лица кои што се и од надвор. Кои се примерите? Во најмалку 50% од оние кои што ги се во нашите програми пријавиле или стручните служби евидентирале барем еден од следните причини. Ненавремено изрекување на мерки за заштита на жртвата. Одлевање на сторителите од програмата поради завршување на мерки кои што се донесени со времетрајање од само 3 месеца. Ненавремено постапување на во случај кој доведува до тугјување на децата од родителите и честа промена на стручниот кадар во центрите за социјална работа и надлежните за водење на случаевите што води до ревиктимизација на жртвите. Ова е еден проблем кој што веројатно сите го гаѓаме, го знаеме. Важен, меѓутоа пак ќе го спомнам. Дури 90% од жртвите имаат проблем со недостаток на финансиска поддршка од страна на институциите или други институции за излегување на насилството, односно напуштање на насилната средина. Иако голем дел на жртвите, речено, може да се вработени, кои што со високо образование и така натаму, повторно огромен процент е на оние кои што им треба поддршка да излезат од средината заради многу различни причини, дел се и поседувањето нели на или разрешувањето на имотните прашања. И ќе спомнам дека околу 20% тоа е полен процент, имаме
ситуација во која што не се земаат по предвид наодите од различни извештаи и мислења кои што се испраќаат до Центарот за социјална работа за да се постапува по случај. Зошто ви кажам овие примери? Затоа што и во систем кој што одлично етаблиран, ако ги видите овие проценти се големи, огромен овој процент. Легислативата имаме, еве овој сервис го имаме. Меѓутоа станува збор за урбана средина, спомнав профили на дел од луѓето кои што се сами информирани и сами те бараат заштита. На огромен дел од овие неспречките ги имаме поддршка во делот на придржување, стручна поддршка, директен контакт со самите институции и професионалци за да ги надминеме овие пречки колку што може да се стигне до правдата или заштитата што ја што треба да ја добие секоја една жртва или преживеана жена, девојка. И ние знаеме дека и огромен дел од овие лица кои што се вклучени во програмите за нив влезот во вакви сервиси значело и спасување на живот во најмала рака, меѓутоа и на вистина с големен број на квалитет на живот. Меѓутоа, еден ваков сервис не може да ги реши сите институционални прашања, да, работи на јакнење, психотерапија, сите оние права, меѓутоа, ова го спомнам за да сме свесни колку е лавиринтот комплексен. Е, сега денес зборуваме за што треба државата да обезбеди на ниво на цела Македонија. И ако еде во еден ваков сервис, лицата се соочуваат со ваков тип на пречки, прашањето е што се случува во сите останати други градови, каде што може би нема ваков сервис, каде што нема граѓански организации, каде што и затоа викаме дека да, може да зборуваме за унапредување на легислатива, закони, политики. Меѓутоа, клучни се сервисите. Сервисите се клучат, прва галка. Немаме ли сервиси на терен? Не зборам за Скопје, зборам за цела Македонија. Дори ние не можеме Скопје да го обслужиме. Значи Скопје не да спасувате, ви имаат други граѓански партнерски организации што го спасуваат сервиси. Немаме ли услуги, сервиси? Ние нема да имаме заштита на терен. Заштитата за жртвата ќе биде 0%. Ја ти должала многу, освен тоа дека јас искрено се очекувам, искрено се надевам и очекувам, дебатите може би од следната кампања, ама не од следната, не може и што поскоро, да бидат во оваа насока како го зборуваме за сервисите. Да зборуваме за тоа дали во сервисот во Прилеп, ова е само пример, може Прилеп да не е таа состојбата, има доволно, да речеме, дали е доволен еден психолог или се потребни двајца, дали е доволно 8 работни часа да работи или се потребни може би да има две смени врз основа на барањето на популацијата. Дали тој сервис во Охрид, да речеме, населението го знае тој сервис? Дали знае кај се наоѓа? Дали кој ќе пристапи има работни часа? Дали лесно ќе го најде? Или треба да лута па да стигне до истиот? Дали сервисите кои што ќе ги етаблираме, да се предвидени со акцијскиот план, имаат буџет национален? Дали е тоа од Министерството за труд и социјална работа? Дали е тоа од локалната самоуправа? Дали тоа е одржлив? Дали клиентот, бројот на опфатени, обслужени клиенти одговара на оно што е финанси? Или се уште имаме донатори од надвор кои што сервисите не ги покриваат? И многу важно, затоа што овие сервиси мора да се креираат, адаптираат секоја година. Дали бројот на обслужени жртви е доволен? Колку овие услуги година, да зборуваме за бројки, да речеме, колку жртви ги влекуваат во овие програми? И на крајот на денот има многу други индикатори кои што се фемицидите. Колку од луѓето кои што жени да влегле во систем, имаме фемициди кои што всушност, ако имаме сервиси и постапување, не би биле фемицид. Знаеме дека фемицидите се превенираат. Така да дека ќе зборуваме за квантитативни податоци, што се етаблираните се, дали имаме доволно кадар, дали стандардите се исполнуваат, дали се пристапни, и така натаму, и така натаму. Јас се благодарам многу за уште на соучеството, верувам Драгана ќе даде многу детали за тоа што постои. И ќе ја насочиме дискусијата конструктивно сите заедно да видиме што навистина е потребно да се направи, ако сакаме да спробаме за реална заштита на жртвите, затоа што во секојдневието дури жртвите чекаат ние да стигнеме од политика на или на во реалноста на заштита, за некој може тоа навистина да значи живот и сите имаме одговорност да ги зборуваме овие прашања и да ги отвараме секаде каде што може да побараме одговорност од институциите. Низ програми из буџети пред се, ова или столбот со сервисите да стане на вистина реалност, да Драгана ќе ви даде доста детали тука и се надевам ќе имаме конструктивна дискусија. Благодарам уште еднаш.
Благодарам Бети за сеопфатниот преглед и благодарам за посочување по однос на делот кој што се случа и од пракса во нашиот прв семеен центар. Многу важно оно што го поттикна е дека треба да внимаваме, да размислуваме и да креираме услуги кои што ќе бидат по мерка на самите жртви, за да можат буквално сите жртви да бидат опфатени. И оние кои што се наоѓаат во рурална најдалечна средина, и оние кои што имаат одредени типови, може би и на попречености, кои што многу често исто така може да ги заборавиме и изоставиме, и оние кои што се наоѓаат во урбана градска средина и се од повисоките можда слоеви, меѓутоа поради икс други причини, сервисите кои што се нудат не им се померка. Значи, она кој што значи квалитетна услуга, услуга според потребите на жртвите, е нешто кое што значи, меѓу другото, и поголема заштита за жртвите на родово засновано насилство. Ќе повикам сега Драгана Каровска, програмска раководителка во ХЕРА, да даде преглед на она што самиот извештај и работењето од терен го има по однос на делото од Истанбулската конвенција цел 2 го споставување на сервиси за унапредување на заштита на жртвите на родово засновано насилство. Драгана, повели. Методологијата, резултатите е нешто кое што ќе го слушнеме од тебе, повели. Фала, Висна, здраво на сите, се слушаме ли? Само да проверам. Како што кажа Весна, јас ќе ги споделам основните наоди и препораки од извештајот. Во детали ќе бидат достапни податоците во публикацијата, која што очекуваме да излезе во наредните недела дена до 10 дена максимум. Ќе бидат достапни на нашата веб страна. Јас сега во кратки црти ќе споделам оно што главно го дознавме во текот на истражувањето. Само да споделам мојата презентација. Во ред, значи, целта на мониторингот ни беше да се направи средноручна ревизија од имплементацијата на Националниот план за спроведување на Истанбулската конвенција, бидејќи веќе сме на половина, може би веќе повеќе од половина на периодот на имплементација, па сакавме да видиме до каде сме. Меѓутоа, нашиот фокус беше специфичната област во споставување на сервиси за унапредување на заштитата на жртвите од семено и родово базирано насилство, при што специфични цели на мониторингот беа да се направи пресек на досегашните резултати, да се представи прогресот во однос на спроведување на активностите што се предвидени во националниот план, кои се однесуваат на воспоставување и одржување на сервиси за поддршка на жртви на родово засновано насилство и семено насилство. И сторители, извинете, овдека ми е пропуштено, сторители на родово засновано насилство, да се добие увид во финансиските средства кои ги обезбедува централната и локалната власт за финансирање на сервисите, да се согледаат предизвиците во воспоставувањето и одржувањето на сервисите за поддршка на жртви на родово засновано насилство и семено насилство низ државата и да се дефинираат препораки за подобрување на имплементацијата на специфичната област 2. При подготовката извршена е дескриптивна анализа со користење на квалитативен и квантитативен методолошки пристап заради подобро согледување на моменталната состојба на имплементацијата на акцијскиот план на Истанбулската конвенција во специфичната област за воспоставување и поддршка на сервиси. Користени истражувачки методи се интервју, беа спроведени 18 интервјуа во текот на истражувањето, од кои што 3 беа со представници на Министерство за труд и социјална политика, Министерство за здравство, Министерство за внатрешни работи. 15 беа спроведени интервјуа со раководители или даватели на специализирани услуги во сервиси, кои што се финансирани или од државата, но и кои што се раководени од граѓански организации, финансирани од други извори. Од овие 15 и 11 интервјуа беа спроведени со представници на центрите за социјална работа, во чии рамки се воспоставени 17 специализирани сервиси, додека 4 беа спроведени со представници на граѓански организации кои раководат со
специализирани сервиси за жртви на родозасновано насилство и семено насилство. Освен тоа, беа спроведени, како метод беше предвидени обсервацијата, направени се 12 обсервации на сервисите, кои што беа пријавени на сајтот на Министерството за труд и социјална политика како воспоставени во дадениот период. Беше направена и диск анализа за да се обезбедат податоци од тековни политики, закони, подзаконски акти, извештаи на темата, анализи, оперативни планови и така натаму, сето она кое што беше во домен на темата која што ние ја мониторировавме и истражувавме. И беа испратени 12 барања за информација од јавен карактер, и тоа до Министерство за труд и социјална политика, Министерство за здравство, Министерство за внатрешни работи и во општините во кои што беше пријавено дека се воспоставени специализирани сервиси за родово засновано насилство и семено насилство. Податоците се собираа во периодот јуни-август 2021, работеше тим од шесторица, извинете, морав да ги пребројам. И сега ќе преминам на главните наоди. Значи, наодите се ставени, наредени се според активностите кои што се дадени во самиот национален план. Во оваа специфична област и први се стандардите за давање на специализирани услуги на жртви на родово засновано насилство и стандардни оперативни процедури. Значи, според она што ние го видовме од и го прибравме како податок, во голема мера се усвоени во моментот стандардите за давање на специализирани услуги, и ве ги наведени се сите. Значи, стандарди и процедури на центрите за социјална работа за работа со жртви на родово засновано насилство, врзени и семено насилство. Потоа, стандарди и процедури за работа на давателе на услуга за привремен престој, ова ги опфаќа центрите за жртви на семено насилство, центри за жртви на родово засновано насилство, центри на жени жртви на сексуално насилство и силување. Стандарди и процедури за работа на лиценцирани давателе на специализираната услуга за советување, специализирани услуги на жени жртви на родово базирано насилство и жртви на семено насилство, стандарди и процедури за работа на советувалиште за психосоцијален третман на сторители, стандарди и процедури за работа на лиценцирани давателе на специализирани услуги SOS линија за помош на жртви на насилство и стандардна оперативна процедура за обезбедување на сеопфатен мултисекторски одговор во центрите за упатување на жртвите на сексуално насилство, освен ова последново кое што е во домен на Министерство за здравство, сите горе се Министерство за труд и социјална политика. Освен ова, донесени се два правилници кои што ги воспоставуваат стандардите за давање на социјална услуга за привремен престој и давање на услуги на советување. Недостасува, според она што е предвидено со националниот план, недостасува протокол за мултисекторско постапување и стандарди и процедури за бесплатна правна помош за жртви на родово засновано насилство, при што би се информирале жртвите за индивидуалните и колективните жалби до регионални и меѓународни тела. Ова е буквално цитирано според националниот план. Бесплатната правна помош е во моментот достапна во согласно со Законот за бесплатна правна помош, според кој не е потребно испитување на нивната финансиска состојба како предуслов за користење на оваа помош. Кога станува збор за финансирањето на специализираните сервиси за жртви на родово засновано насилство, во одговор на барање за информација од јавен карактер, дадена информација дека во однос на финансирањето на секој од воспоставените специализирани сервиси, во буџетот не постои посебна ставка за сервисите, туку во иста ставка е опфатено финансирањето на сите социјални услуги, па затоа не е добиена ни конкретна сума која се издвојува на годишно ниво од буџетот за финансирање на специализираните сервиси. Понатаму е дадена информација дека конкретни финансиски средства има за здруженија кои се финансираат согласно одлуката за распоредување на приходи од игри на среќа. Исто из овие финансиски средства не е доставена информација за точниот износ, само е наведено дека
МТСП финансира 4 специализирани сервиси за жртви, тоа е СОС линија за солнеште, кризен центар и советувалиште за жени и деца жртви на семено насилство. И сега, за време на интервјуата кои што ги направивме во сите специализирани сервиси отворени во рамки на Центрите за социјална работа, беше наведено дека 100% од нив се финансираат од МТСП, но освен во сервисите кои се воспоставени во главниот град, во ниту еден од останатите не е ангажиран посебен тим кој што би работел во посебна програма со жртвите издвоено од сетот на услуги кои што се даваат на жртвите во рамки или на редовното работење на Центрите за социјална работа и не е добиена точна сума која би се обезбедила за финансирање на човечки ресурси, односно тимови, кои што би била специфично назначени за работа во специализираните сервиси. Сите 17 воспоставени сервиси во рамки на Центрите на социјална работа, со исклучок на еден, се обезбедени и финансирани во однос на инфраструктура, значи сите имаат посебен простор кој што е опремен за да функционира сервисот, но во однос на човечките ресурси, сите, освен оние во главниот град, не располагаат со доволен кадар кој би можел да ги даде услугите во согласно со воспоставените стандарди. И сега, која станува збор за финансирање на специализираните сервиси од страна на единици на локална самоуправа, особено во периодот од денесување на националниот план, од вкупно 9 општини кои што беа мониторирани, каде што беа пријавени дека се воспоставени вакви сервиси, во периодот од 2018 до 2020 година само 3, односно до 2021, само 3 општини издвоиле, само малку извинете, 4 всушност издвоиле буџет за оваа намена. Со тоа што 3 се за функционирање на сервиси, во еден од нив, односно 4 се за сервиси, во еден 4 ствари сервиси, а 3 града. Во Кавадраци беше информирано дека се определени средства за изградба на прифатилишта за жртви на семено насилство во просториите на здравствениот дом и негово опремување. И сега, во однос на видовите на сервиси, поддржани се една SOS телефонска линија, едно советувалиште во главниот град, едно за солниште и правно застапување во едноста од останатите општини. Сега, иако постои тренд на благо зголемување на финансиските средства кои општините ги издвојуваат за специализирани сервиси за жртве на родово засновано насилство, сепак евидентно е драстичното намалување на финансиските средства во град Скопје за оваа намена од 2 милиони 200 илјади денари на 1 050 илјади денари или за 52% од 2020 до 2021 година. Во интервју, значи, детално и во табилата се прикажани која општина за што по години точно издвојувала од 2018 до 2021. Понатаму во интервју со раководно лице од МТСП е добиена информација дека се очекува да се финансираат општините да воспостават советувалишта за жртви и сторители на родозасновано насилство преку проект за пилотирање на социјалните услуги, зашто е потребно граѓанските организации кои што ќе нудат вакви услуги да се лиценцираат согласно Законот за социјална заштита како даватели на советувалишни услуги. Е сега, кога станува збор за обука на давателите на специализирани услуги за жртве на родозасновано насилство, во согласно со новиот закон за спречување заштита од насилство врз жените и семено насилство, МТСП треба да подготви програма за почетна и континуирана едукација на стручните лица што обезбедуваат специализирани услуги преку Заводот за социјална дејност, но во интервју е добиена информација дека комисијата за програми не функционира се уште и дека во рамки на проект на МТСП, финансиран од холандската амбасада, се изработуваат модули, но оваа активност не е завршена. Само тоа го имаме како информација, не имаме добиено никакви ниту драфтови, ниту сме виделе
за какви модули станува збор, во одговор на барање од информација од јавен карактер до МТСП добиена информација дека во 2021 се спроведени обуки за обучувачи за програма за родово засновано наследство и семено наследство, тоа на следните теми: подигање на свеста кај професионалци. Обуката е спроведена за вработени во Центри на социјална работа, обучени се 25 лица, наследство врз жени и деца, обучени се 13 стручни лица и работа со сторители, обучени се 11 стручни лица. При што нашиот наод е дека се уште не се подготвени модули на посебни теми за сите видови на специализирани сервиси за жртви на родозасновано наследство во согласно со минимум стандардите на Советот на Европа и не се обучени обучувачи за сите овие модули. Сега кога станува, веќе почнуваме тука и со сервисите, односно не, ова е во доменот на Министерство за внатрешни работи, во однос на воспоставување пријатни соби за избегнување секундарна виктимизација на жртвите на родово засновано наследство. Во 2019 година е формирана мултиресорска работна група со задача да изготви извештај со предлог објекти во МВР, во кои има услови за воспоставување на вакви пријатни соби. Во информација, одговор на барање на информација од јавен карактер добиен дека се дефинирани предлог објектите, не ни се каже ни во кои има услови за опремување, способување на пријатни соби и е изготвена финансиска рамка за отворање на пријатни соби. Предвидено е, додека сето ова не се реализира, предвидено е користење на отворените 7 пријатни соби за деца жртви кои постојат веќе во 10 од полициски станици. Тоа се посебно примени простори кои се користат како пријатни соби и за жени жртви на родово засновано наследство. Овие простори се отворени со поддршка од УНИСЕФ и Француската амбасада. Меѓутоа, не добивме информации, односно податоци за тоа колку овие пријатни соби на вистина се користат. Е, сега доаѓаме до сервисите. Кога ставаме збор за остварност на индикаторите, еве како стојат работите. Со виолетово е што е предвидено во националниот план, со портокалово е што е остварено до август оваа година. Советувалишта требало 10, 7 се воспоставени. Кризни центри за жртви на сексуално наследство, од 6, 3 се воспоставени. Кризни центри за жртви на родозасновано наследство, 4, 2 се воспоставени. За солништа за жртви на сексуално наследство, 2, 1 има. За солништа за жртви на родозасновано наследство, 4, 2 се воспоставени. Еве ги по региони од 2019 година наваму како се воспоставени. Значи, ете, според мапата, да не ги читам поединачно, на дне должа многу, чисто визуелен преглед е ова на она што е воспоставено по 2019 година. Според видови на сервиси во моментот, значи во август 2021, ива како стојат работите, што има најмногу, а што има најмалку. Секако дека е различен стандардот за советувалиште и за центри за привремен престој на жртвите, меѓутоа, ова се бројките: 10 советувалишта, 9 за солништа за жртви на родово засновано наследство, 1 за жртви на сексуално наследство, 3 кризни центри за жртви на родово засновано наследство, 3 за сексуално наследство. Преглед по региони во моментот, во август 2021, ќе видиме дека Скопскиот регион дефинитивно има најмногу сервиси кои што се воспоставени, но нормално разбирливо е, меѓутоа е загрижувачки колку малку има во останатите региони кои што се надвор од Скопскиот, односно надвор од главниот град по градовите, недостасуваат. Е, сега, ако одиме еден по еден, ова се наудите, центри за жртви на семено наследство или за солништо. Од предвидени 4, отворени се 2, во Велес и Охрид, со вкупно 12 легла во нив. Заклучно со август 2021 постојат 9 за солништа, само едно од нив има, кое е воспоставено во главниот град, има давателен услуги, социјален работник, психолог и педагог, ангажирани специјално за активностите во засолништата во согласно со стандардите.
во петот за солништата, од вкупно 6 кои се воспоставени во рамки на Центра за социјална работа, се ангажирани давателе на услуги кои се веќе вработени во самите центри како водители на случај, и објектите не се надгледуваат 24 часа во текот на целата недела од стручните лица. Само 3 од нив се достапни за лица со попреченост. Вкупно во 6 за солништа раководени од Центри за социјална работа се достапни 46 легла. Сите раководители на овие за солништа за време на интервјуата изјавија дека имаат доволно капацитети, но наш печаток е дека не ги користат доволно жртвите, заради не, бидејќи тие не работат едноставно по стандардите, нема постојан надзор, не се, ну, дури 2 од нив мислам дека не се на тајна локација, и многу од нив не се ни информирани за постоењето на овие засолништа. Во 4 од овие засолништа не се изработува безбедносен план за жртвата, давателите на услуга не се обучени за подготовка на ваков безбедносен план. Едно засолништата дури се наоѓа на иста локација со советувалештето за жртви на родозасновано насилство, со што се нарушува тајноста на локацијата и воопшто не е според стандардите. Кога станува збор за кризните центри за жртви на сексуално насилство, од предвидени 6 се отворени 3 во Скопје, Куманово и Титово. Сите 3 центри се пристапни за лица со попреченост и задоволуваат стандардите во однос на просторија, опрема за советување, кадар, имат информативни материјали достапни за жртвите. Во однос на стручни лица вклучени во давање на услугите, немаат посебен тим назначен само за работа со жртви на сексуално насилство и силување, туку персоналот вработен во болниците, кој поминал обука за постапување со жртви на силување, ги обслужуваат овие центри по пријава на случај. Во стандардната оперативна процедура не е предвидено сместување, ниту пак временско ограничување на престојот на жртвите. Давателите на услугите се насочени кон пружање на сите необходни услуги на мултидисциплинарниот тим во разумен рок. Сепак, доколку постојат здравствени причини и се јави потреба, може да се обезбеди болничко сместување и болниците имаат капацитети, според дадените информации. Жртвите од центрите во најголем дел од случаите се спраќаат од Скопје, во најголем дел од случаите се спраќаат во Институт за судска медицина за земање форензички докази и ова е пореден и доволна координација со работка меѓу центрите и екипите на вештачењето. Ова го ставаме како предизвик кој што беше воочен и во текот на самите интервјуа. За солништа, односно центри за жртви на сексуално насилство и силување за солништа, отворено е едно и е функционира во центарот за жртви на трговија со луѓе, кој што е управен од граѓанска организација, финансиран од националните фондови во 10%. Од 2018 до денес се сместени само 3 жртви на сексуално насилство во прифатилиштето, 7 лица се ангажирани. И за овие жртви евидентиране недостаток на дополнителни сервиси, како што се соодветно психосоцијално советување, правна помош или здравствена услуга во нивното место на живење. Кризни центри за жртви на семено насилство, 4 се отворени, кои што биле предвидени да бидат отворени со капацитет од под 20 легла во секој од нив. Отворени се 2 со вкупен капацитет од 8. Кревети тоа во прилеп и во штип, ниту еден од овие не е функционален според наудите, поради недостаток на човечки ресурси, ниту еден не е пристапен за лица со попреченост. Со овие 2 вкупно се воспоставени 3 кризни центри во државата, еден од нив е управуван граѓанска организација со капацитет од 6 кревети, финансирани од националните фондови во 40%, 30% меѓународни фондови, остатокот од други извори, не е пристапен за лица со попреченост и нема обучен кадар за работа со бремени жени, со мали деца, жени од етнички групи, кои се малцинство и рурални жени. Кога станува збор за советувалиштата, предвидените 10, 7 се отворени, од овие 7 дури 6 се нефункционални поради недостаток на човечки ресурси, бидејќи се ангажираат водителите на случај во центрите за социјална работа и во разговор со нив и во интервјуата спроведени. Процедурата е дека тие во својата редовна работа работат и ги советуваат, кога ќе ги исцрпат своите методи, тогаш ги превземаат колегите
останатите даватели на водители на случај. Два од овие центри се непристапни за лица со попреченост. Заедно со овие воспоставени нови, односно заедно со воспоставените пред 2018 функционираат во моментот 10 советувалишта на територијата на Македонија и две се раководени од нив од граѓански организации. Само едно советувалиште работи со сторители на родово засновано наследство, пет од советувалиштата не поседуваат посебна програма за работа со жртвите. Кога станува збор за трошоците, односно анализа на трошоци за специализирани сервиси на семено наследство и за специализирани сервиси за сексуално наследство, во 2019 година изработен документ за јавни политики, кој содржи препораки и пресметка на трошоци за исполнување на минималните стандарди за функционирање на овие сервиси, кои се изведени согласно методологијата за утврдување на трошоците за специализираните услуги за жени жртви на наследство на семено наследство, дефинирање на цените и проценка на цените за 6 услуги, документ кој го изработи ХЕРА со поддршка на UN Women во соработка со МТСП граѓанските организации. А во моментот состојбата е таа што МТСП во 2021 ја донесе одлуката за утврдување на цените на социјалните услуги во домот за дневен престој, за вонсемена заштита, стручна помош и поддршка, привремен престој, советување. И еве ги кои се одредените цени, да не читам понатаму, да не должам. Како заклучок наше дека овие цени не се изработени согласно со предложената методологија кажана погоре во документот и драстично се разликуваат од тие таму што се наведени. Иако повторно ќе кажам, друга е методологијата и не ни може да се споредува освен ако не се прават никакви пресметки. И стигнавме до препораките. Значи, МТСП во соработка со Заводот за социјални дејности и граѓанските организации да донесат стандарди за SOS линија. Само малку. Протокол за мултисекторско постапување со жртви на родово засновано наследство и поврзување со други сервиси. Министерство за правда во соработка со граѓанските организации за работи и усвои стандарди и процедури за бесплатна правна помош за жртвите на родово засновано наследство и да обезбеди одржливо финансирање на бесплатната правна помош за сите жртви на родово засновано наследство, МВР да обезбеди буџет за опремување на пријатните соби за избегнување секундарна виктимизација на жртвите во објектите што се веќе дефинирани од формираната мултисекторска група и во согласно со подготвената финансиска рамка. МТСП да обезбеди буџет за дополнителни човечки ресурси кои ќе се ангажираат во веќе воспоставените специализирани сервиси во согласно со стандардите за квалификација и ангажираност на кадар во сервисите. МТСП да спроведе согласување со стандардите на сите воспоставени специализирани сервиси за жртви на родово засновано наследство во однос на местоположбата на сервисот, односно тајноста на локацијата, за центрите во кои се сместуваат жртвите, просторни услови кои обезбедуваат советодавна работа со жртви и со деца, пристапност за лица со попреченост, опременост на сервисите со канцеларијска техничка информативна опрема, обезбедување на информативен материјал за жртвите и усвојување на програма за работа со жртвите во рамки на сервисите и водење на соодветна документација за работа со жртвите во тие сервиси. МТСП да воспостави дополнителни 3 центри за психосоцијална поддршка на жртви на родово засновано наследство и семено наследство и 10 центри за советување на сторители, да обезбедува годишен буџет за исполнување на минималните стандарди за функционирање на ваков тип на сервиси. МТСП да воспостави дополнителни 2 центри за жртви, односно за солништа во планските региони во кои недостасуваат вакви центри, да обезбедува и да обезбеди годишен буџет за исполнување на минималните стандарди за функционирање на овие сервиси. МТСП да воспостави дополнителни 2 кризни центри и да обезбедува годишен буџет за исполнување на минималните стандарди, да воспостави 2 центри за солништа за жртви на сексуално наследство во кои ќе се спроведува советување, терапија и поврзување со други сервиси, да обезбедува годишен буџет за исполнување на минималните стандарди,
Министерство за здравство да воспостави дополнителни три кризни центри за упатување на жртве на сексуално насилство во рамките на здравствените институции и МТСП да подготви модули за давателите на услуги во сите видови на специализирани сервиси, бидејќи се различни, во согласност со минимум стандардите на Советот на Европа, да се обучат обучувачи за сите модули, континуирано да обезбедува обуки за персоналот во секој вид специализиран сервис со согласно со Истанбулската конвенција. Извинете, јас може бев малку подолга. Тука ќе завршам и отворена сум за прашања, коментари, што и да имате да кажете. Благодарам. Благодарам, Драгана. Навистина, исцрпни информации кои што самиот мониторинг извештај ни ги дава. Мислам дека е време да ја отвориме дискусијата и да дадеме можност за поставување на прашање и давање на коментари. Би ве замолила сите кои што сте присутни и сакате да прашате и да коментирате нешто по однос на самиот мониторинг извештај кој што сега беше презентиран, тоа да го направите. Со кривање на рака или, како што кажавме, со пишување на коментар прашање во четот. Во периодов имавме неколку повелета. Повели Маја? Маја Балша. Здраво на сите, здраво колишки. Го проследивме ние извештајот тука во националната мрежа така подетално. И морам да кажам дека целосно се потврдени овие наоди, бидејќи сега, мислам сега, моментално по изминатите 3 месеци правам обуки на терен со колегите од Центрите за социјална работа и нели на секоја обука од нив бараме фидбек за нивни предизвици и слично, така да сите овие наоди тие ни ги потврдија, особено нефункционирањето на кризните центри во Прилеп и во Штип и нивните потешкоти за функционирање на останатите специализирани сервиси кои што се локално отворени. Само сакав да во однос на сервисите за сексуално насилство повторно да ја нагласим она потреба од воспоставување на сервиси кои што дава долготрајна психосоцијална поддршка, психотерапија, адвокаси, придружба и се она што им е потребно на жртвите на сексуално насилство. Нели во конвенцијата разликуваме оние rape referral центри кои што веќе ги имаме 3, меѓутоа rape crisis центри кои што даваат малку по-сеопфатна и по-долготрајна поддршка на жртвите на сексуално насилство. На минатиот регионален форум, последниот регионален форум на UN Women кој што беше во Босна, се потенцираше потребата од овие сервиси на ниво на Западен Балкан. Хера има изработено и стандарти и процедури за функционирање на вакви центри, така да мислам дека е навистина време да малку да се бара, да се бутка и за ваков сервис. Најмногу ова го гледаме од терен, од работата со жртви и од работата со колегите од Центри за социјална работа, навистина не достига овој ресурс. Уште еднаш честитам на добро сработената анализа. Ја очекуваме за да можеме да ја референцираме за понатамошна употреба и толку би кажала сега. Благодарам, Маја. Уште една, значи, на ниво на потврда на наодите кои што Драгана ги кажа, во таа насока граѓанските организации, мониторинг и заштаите кои што во изминатиот период ги има, мислам дека баш се комплементарни се надополнуваат и ги надополнуваат оние гапови кои што може би подлабински биле пропуштени поради методологијата предвидена кај некоја од организациите. Имаше прашање, односно коментар во четот, честитка по однос на излагањето на Драгана од страна на НЕДА и дополнително барање за да истражувањето биде споделено со линк. Истото тоа ќе го направиме во следните 7 до 10 дена, од кога целиот извештај ќе биде финализиран и премен за да може да се стави и на самата наша страна. Наде Качакова бара збор. Повели, Наде. Здраво, драги колешки. Мило ми е вака што ве гледам редовно за време на кампања, ако не
Нека да на друго место, честитки до анализата која што ја имате направено и до она што го имаше презентирано Драгана. Имам, значи, мислам дека ние се согласуваме во нашите рефлексии кон тоа што е потребно да се направи согласно стандардите, ние сите убаво си ја разбираме темата, фокусот би требало да биде ставен кон предизвиците, тоа е акцентирано во вашиот извештај. Сега јас сум инспирирана да искоментирам со оглед на тоа дека Денубиве донесена една родово слепа одлука, односно решение за изрекување на привремена мерка од страна на нормално граѓанскиот суд спрема жртва, која што во самото решение се упатува на тоа дека таа е она која што врши насилство врз незиното дете. Јас мислам дека обврската која што ја имаме во новиот закон, каде што се упатува на родово разбирање на проблемот и на избегнување на стереотипното гледање на жртвите, ако тоа не се гарантира, прави голема штета. Жена која што се соочува веќе 7 години, ја не би го спомнала незиното име, меѓутоа верувате дека сите го знаете незиниот случај, поготово адвокатките. Значи, поради не почитување на овој принцип, кој што е еден од стандардите на Истанбулската конвенција, родово разбирање на проблемот, разбирање на самата родова динамика внатре односите помеѓу сторителот и жртвата, ефектите, влијанието кој што го има сторителот врз жртвата и така натака. И исто така ме интересира во однос на програмите кои што се развиени за основна и континуирана обука, дали овој принцип е рефлектиран, бидејќи јасно ми е весна. Меѓутоа, ова е нешто кое што ние, како нели активистки и вие како даватели на специализирани услуги, многу добро го разбирате и повикувате на истото, меѓутоа, кога ќе треба да се имплементира законот, оние кои што се професионалци, кои што се обврзани да постапуваат по секој случај на семено насилство, мора значи да го применуваат овој принцип. Принципот исто така ориентиран кон жртвата, оно што го вика Истанбулската victim-centered approach, колку се почитува, а колку не, па доаѓа нели до повеќе кратно дискриминирање и виктимизирање на жртвата. Така што ова е нешто на кое што на вистина треба да се поведе сметка, за да немаме вакви небулозни. Ако имате прилика да го видите решението од судоците, ќе се патите за глава, како тоа е една 7 години траја ова насилство, кое што е структурно насилство врз жртвата, доаѓаме до момента да биде поставена во улога на силничка спрема незините деца. Навистина, абсурдно, јас сум многу вознемирена, верам дека и вие, ако го видите случајот, ќе бидете доста вознемирени. Меѓутоа, онаму каде што треба да се апелира, еве заеднички да упатиме една порака за тоа какво треба да биде градењето на капацитетите од страна на самите професионалци, да не го земам просторот. Многу ве поздравувам сите и честитки до извештајот кој што го имате сработено. Благодарам, Наде. Твоето излагање беше во истата она насока која што беше и почетното воведно на бити дека би требало да се насочиме многу повеќе во однос на оној дел како се спроведуваат и оние мерки кои што велиме на хартија дека веќе ги имаме и се донесени, а не само на тоа нели да пребројуваме до кај сме со квантитативно отварање на сервисите. Меѓутоа, кога се уште ние зборуваме дека имаме недостаток и непристапност до сервиси за жените, квалитативното некако веројатно ненамерно, меѓутоа, кога станува збор за приоритети, го оставаме за малку подоцна. Инаку се согласувам паралелно дека треба да се водат двете работења. Треба паралелно да работиме и на квантитетот, зголемувањето на сервисите, меѓутоа и унапредување на квалитетот на веќе постоечките. Наташа Повеле. Здрави од мене. Драгана, честитки за анализата. Чекам да ја прочитам и да ја искористам за една анализа која што во слична насока е односно спроведувањето на сервисите. Јас само сакам да не ја окупираме дискусијата, но мислам дека ова Наде што го сподели е многу важно, затоа што исто јас имам неколку случаи каде што жртвата е се води постапка за изрекување на привремена мерка за заштита и сакам да прашам дали е тоа по предлог на Центар социјална работа.
Наташа, ќе бидеш препирана кога ќе видиш дека судот си одлучувал како да има поднесено барање за итна мерка, а воопшто тоа не е направено. Ова е за предрепублички судски, верувам. Да, затоа што во мојот случај центарот долгогодишно наследство не може да се справи со ситуацијата, донесува решение за надзор на родителско право, значи ги исцрпува сите, третирајќи ги нели нормално двајцата родители како проблематични и на крај поведува постапка против двајцата родители за наследство, иако претходно има изречени мерки против жената. Ова е негативна пракса во која што ние практично и до на малку напредок кој што го имавме барем во Скопскиот регион, се соочуваме со регрес, како да кажам, и тоа во поставувањето на центрите за социјална работа. Ние минатата недела бивме на националното координативно тело за спроведување на Истанбулска конвенција. Таму ги поставивме истите овие прашања. Во однос на сервисите, не е само бројката да се штеклира дека се воспоставање, туку кои работи, капацитети, просторни, финансиски и така натаму. Исто го покренавме прашањето во однос на обуките, кој ги подготвува модулите, но уште поважно кој ги спроведува обуките. Затоа што вие може да имате прекрасен модул напишан на хартија, ако оној кој што го предава не ја разбира родовата динамика или родовата предпоставка во однос на насилството, тогаш не сме постигнале ништо. А знам дека во одредени сектори тоа се случува, имаме добри модули, но предавачите се остари само ја перпетуираат она родова нееднаквост при предавањето. И за жал не добивме одговор од надлежните, едноставно само се затвори седницата без одговор на прашањата во однос на сервисите и во однос на обуките. Имаме тенденција на тоа да институциите само штиклираат број на донесени правилници, број на отворени советувалишта и нешто финансиски средства одвоени, па дури и финансирањето на невладините исто го штиклираат како успешна активност. И мислам дека треба малку повеќе да се занимаваме со суштината и ваквите анализи се всушност суштината на функционирањето на овие сервиси и малку пожестоко да се застапува за не само бројки, туку и резултати, ефективност на овие сервиси. И доколку и другите се соочите со ваква пракса, затоа што ова очигледно е тренд кој што ќе трае, ќе се развива од страна на центрите, а е поддржан од страна на судот, е сериозно нешто на кое што на вистина треба да реагираме и може да го ставиме на точка на дневен ред на средната национално координативно тело, каде што членуваат и представници на судски совет, и обвинители, и суди, и представници на Центар социјална работа, односно на МТСП, да изразиме загриженост за ваквиот тренд. Ете, во меѓувреме, доколку имате некои други случаи слични документирани, да ги собереме на едно место и да ги изложиме на следниот состанок. Или некоја друга иницијатива, доколку ни падне на памет, како можеме да ги искористиме ваквата негативна пракса во насока да алармираме дека не може да се продолжи на овој начин. Ви благодарам. Благодарам, Наташа. Мислам дека дефинитивно како здружение на граѓани сме на истата тема и мислам дека предлогот кој што го даде ќе биде позитивно прифатен и има дополнително јавување и обраќање по однос на темата кон тебе и кон останатите здруженија. Дали има коментари, прашања од страна на другите представници денес кои што сте со нас на овој настан? Нешто кое што може би од податоци ви изгледа нелогично или може би нешто од податоци кое што ви изгледа недоволно разработено, па сметате дека треба повеќе да се каже нешто околу тоа. Секако, значи, самата анализа со податоците кои што сега беше дадена ќе споделите. Ангелина Бачановиќ, Министерство за здравство, бара збор. Повели Ангелина. Дали не слушаш, Ангелина? Не те слушаме, ако...
Ако не си во можност да зборуваш, може да ни се обратиш и во четот. Ке го пренесеме тоа кое што сакаш да го споделиш со нас. Ќе напишам во ред. Додека Ангелина ни напише коментар, прашање или своје мислење, ве поканувам останатите кои што може би имате нешто да прашате или да кажете. Бети повели? Благодарам, Висна. Јас ке се надобрзам на оно што беше покренато како прашање пред предходните соговорнички. И да видиме како конкретно со конкретни чекори ќе направиме некаков исчекор во оно што е реална состојба, која што, пак ќе кажам, и за жртвите, значи не е добра. Ми немаме заштита на ден се уште. И тоа е секојдневие, го знаем, ги спомнав ја на почеток и проектите од ВИК, етапирани сервиси, да не зборуваме за луѓе од рурални средини, луѓе кај што нема градови, села помали, каде што воопшто не постојат ваков тип на услуги. Едно нешто кое што е значајно, и сакам секако тука и да се заблагодарам на сите раководители на услуги и представници од центрите за социјална работа и од институциите кои што беа искрени и отворени и ги споделија овие информации, секако дека тоа име и обврска по закон, меѓутоа ги споделија за да ние видиме што се случува реално, како е состојбата и дали бројките кои што се презентираат вака на ваков тип на конференција се одвестуваат со терен и доведе многу значајни податоци. Драга на него сподели, меѓуто еден податок исто така што фрапира е идентификуван, слободно беше споделен фемицид, кој што може да се случи, може да се спречи во системот. И сега тука се поставуваат и многу други работи, аспекти, кои што значат и одговорност. Се во ред со закони, политики и постапки, меѓутоа ние споруваме сега конкретно и за одговорност, кога не реагираме ние како систем во рамките на оно што значи постапување на институции, што значи целосно ревизија на случаите, да видиме каде, кога, кога се постави системот, со што не сме спречиле работите кои што се случува. Еден аспект исто ќе го потенцирам, драга на само го нафрли, ќе имате детали во рамките на самата анализа, се однесува на одржливост на сервисите. И ќе видите дека оно што значи последен правилник, ние тоа го гледаме во другите услуги со социјална заштита, социјалните услуги, ги знаеме и какви се услугите и трошоците, ценовниците за услуги, да речеме во домот, кои што се дават, кои што се целосно неодржливи. Дури за големи организации. Хира организација која што работи 9 години и заради тоа што има пристап до поголем број на фондови, нашите сервиси постават. Ако ние се осврнавме само на оно што значи локален капацитет, тие ќе беа затворени. Меѓутоа, заради големата слика, ваквите услуги мора да постојат. Меѓутоа, прашањето поголемо. Овие центри постојат, да речеме, инфраструктурно. Една од задачите е да видиме што правиме за да ги вклучиме граѓанските организации. Секаде каде што постојат или каде што нема капацитет да се обучат. Затоа што вакви услуги сега се отворени од МТСП заради тоа што меѓутоа, идеално знаме според конвенцијата дека треба да бидат раководени од граѓански организации. Граѓанските организации ќе стигнат на терен, ќе стигнат до жртвата, ќе мотивираат и во системот треба да се. Значи, едно прашањето, градењето на капацитети и вклучувањето на граѓанските организации. Второ, дека ако не се коригираат моменталните ценовници, овие услуги нема да бидат одржливи. Дури да инвестира некој надвор, ќе инвестира една година, две и ќе се замени. Услугите не соодвестуваат се драстично различни ценовниците од она што значеше првична методологија која што сите заедно направивме и се согласивме за нејзина. Тоа е едно прашање кое што е многу релевантно и кое што исто јас ке се заложам заедно со сите представнички во телото. Ја имаме тука Наташа, Елена од националната мрежа, јас сум дел од тоа национално координативно тело. Овие прашања да ги отвориме и многу важно прашање на одите од оваа анализа треба да бидат преточени во план. Што тоа значи со сервисите? Кога? Кој? Што ќе преземе за да се доекипираат, да се исполнат стандардите, да се обезбедат и така натаму? Ако ние ова не го преточиме и суштински не разговараме со сервисите, ние ќе се видиме пак година во ноември и декември и знаете за што ќе зборуваме? Не многу за различни пракси. Затоа исто така тоа само сакам да го истакнам дека ни треба веројатно и заедничка заложба на сите за да се адресира суштинските проблеми од терен.
Ти благодарам, Бети. Ангелина, она кој што не го имаше напишано во четот, ќе го споделам сега. Прво честитки за направената анализа и дава своја загриженост, констатација по однос на анализата дека во отворените центри недостасува кадар, едно од наодите, значи она кој што беше прочитано, а дополнително вели се предлага да се отварат нови, а во постојаните нема кадар, што не, заради што не функционира. Значи, во насока на тоа, дали тоа е логично, да бараме да се отворат нови или да го заборавиме тоа, па да работиме повеќе на градење на капацитетите. Меѓутоа, во таа насока е коментарот кој што го има ставено Ангелина, споделувам само нејзино размислување. Повели Драгана? Ништо, ја само сакав на бити да се надоврзам. Точно не ги споменав трите студии на случај кои што ќе бидат во самиот мониторинг извештај. Едниот е овој, каде што за време на интервју во едно од советувалиштата на Центрите за социјална работа беше кажано дека 6 месеци е работено со жртва, успешно, каде што сторителот бил предходно сместен во институција, па вратен и веднаш по неговото враќање се случил фемицид. Значи, ова само по себе кажува многу како се работи, каква е поврзаноста помеѓу различните даватели на услуги, сектори и така натаму. Втората студија на случај се однесува на функционирањето на центрите за престој, дали е тоа кризен центар или шелтер, каде што нема постојан надзор, каде што во тој момент беше клучот даден на жртвата која што престојува во самиот центар. За мене тоа беше комплетно нарушување на стандардите, каде што нели тоа не треба така да изгледа. И третиот беше каде што во ист простор се сместени советувалиштето и шелтер центарот. Знам дека во меѓувреме, во овој период, иако тоа нема да го внесавме, бидејќи не влегува во периодот на собирање податоци, објави Министерството и отварање на советувалишта за сторители, ние не ги мониторировме, значи, воопшто не знам за што станува збор, ниту каде се сместени, ниту кој е назначен да работи, ниту колку се обучени, ниту дали имаат програма развиена за работа со сторители, тоа е нешто што веројатно во наредниот извештај би го испитувале, би виделе за што станува збор, меѓутоа предпоставувам, сега нормално дека не можам да го кажам како факт, дека истите простори од советувалиштата ќе бидат користени за советувалишта за сторители. Толку е тоа случај, замислете имате кейс стади каде што во ист двор се сместени шелтер центарот и советувалиштето, каде што веројатно и сторителите би требало да бидат советувани. Само ова се баш драстични онака примери кои што мене како истражувачка ми падна во очи при прибирањето на податоци, секако ќе бидат вклучени во мониторинг извештајот заради извлекување на заклучоци и давање на препораки како тоа да се поправи. Исто така, не би сакала, мислам, во самиот извештај, кога ќе го читате, ќе видите дека многу го истакнуваме позитивниот аспект, дека самата инфраструктура која што е предвидена не е воопшто малку според мене, затоа што сите се обезбедени со простор и опрема, опремени простори за функционирање на тие сервиси, што не е малку, е одвоено средства и е вложен напор да се воспостават и препораките се во насока да тие се усогласат со стандардите. Воопшто не е дека не ги рачунаме дека не постат, меѓутоа констатираме дека се нефункционални и дека се според нас во процес во се уште на воспоставување, не се функционални сервиси. И всушност сите наоди кои што се внатре во извештајот, ние во наредниот период, заедно нормално со сите партнерски организации кои што работат на оваа тема, ќе најдеме начин како да ги наслучиме нашите проекти, застапувања и се тоа останато, да тоа се усогласи, бидејќи јасно е дека во претходниот период се правеа, нели се носеа и стандарди, и законски, подзаконски акти, и сето тоа сега треба да видиме, иако бевме вклучени во работни групи, некаде веќе имаше и проблем дали сме како што треба вклучени, бидејќи нели имаше работни групи, па состаноци, подеднаш се појавуваат документите готови, така што во наредниот период сето тоа ќе биде повторно предмет на анализа. Сега само констатираме што, докаде сме, мислам, така го нарековме овој настан, докаде сме со имплементацијата, точно да се преброиме, да видиме што е донесено, што не е, што е воспоставено. Понатаму, секако ќе следи анализа и еволуација на тоа што е направено
досега во однос на модулите, исто така Наташа што го спомна, дефинитивно сите овие предизвици сега што излегуваат се директно поврзани со обученост на кадарот кој што е во допир со овие жртви или дава услуги или било каква асистенција или на било каков начин е вклучен во целиот тој процес на давање поддршка. И тие обуки се клучни. Мислам, не можеме да зборуваме за, како што кажа Бети, за сеопфатен систем за давање поддршка, доколку не внимаваме на сите аспекти на почитување на стандардите на Истанбулската конвенција. Толку. Ти благодарам, Драгана. Маја од Националната мрежа дава предлог како следен чекор МТСП да објави извештај за работата на сервисите кои што се во надложност на ЦСР локално за тоа колку жени, деца, жртви добиле какви услуги од отварањето на сервисите до сега. За ова Маја имавме ние исто така прашање во текот на интервјуата. И можам да ти кажам дека постоеше голема конфузија за тоа кога они на вистина даваат советување или не да. Затоа што они и она што го прават во текот на нивното секојдневно работење во Центрот за социјална работа, некој од нив го бројат како давање услуга во советувалиште. Меѓутоа, кога подлабоко навлегов со интервјуата, увидов дека воопшто не се прави разлика ниту во однос на просторот каде што тоа се прави, ниту во однос на посебна програма што се следи, ниту во однос на тоа кој го дава тоа советување. Во ниту еден од центрите нема психотерапевт. Значи, не можеме да кажеме дека има такво советување какво што е потребно на жртвите да излезат од тој круг на насилство, бидејќи раководиме со таков центар и точно знаеме како изгледа тој процес и кои чекори треба да ги опфати и што се е потребно. Тоа е долготраен процес кој што треба во континуитет да се случува и е сосема различен од оној кој што давателите на услуги во самите центри на социјална работа ги дават, користејќи го тој интегриран пристап, каде што тие на секоја жртва треба да ја дадат поддршка. Така што имаме некакви бројки, меѓутоа повторно ќе кажам, кога доаѓате во Центра за социјална работа, кај што ви велат има простор, правам обсервација, го гледам просторот, постои опремена, меѓутоа ми викаат, ама не ги правиме таму советувањата. И јас се не можам да, нормално, морам да видам дали е по програма, дали има документација за тоа, дали има евиденција. Ништо од тоа не беше задоволено. И затоа таа бројка воопшто решив да не кога не е функционален, не е функционален, не можам да пријавам дека воопшто имало советување во такво советувалиште кое што гледам дека не функционира. Меѓутоа, да, веројатно треба да се постави повторно како официјално прашање до Министерството да даде официјална бројка со подпрашање на кој начин било дадено советувањето, дали се задоволени сите стандарди за давање на советување. Да, се враќаме повторно на стандардите за квалитет и правење на разлика од давање на информации што всушност значи советување. Повели Маја? Ништо, само сакав. Ова е важно, го поврзуваме и со она методологија и со чинењето на услугите, бидејќи ако Министерството ги проценува услугите согласно како сервисите со кои што тие раководат даваат услуги, односно со кој интензитет, колку советувања, сместувања имаат на годишно ниво, и ако тие ги споредиме со некои што ние ги обезбедуваме, еве и прв семен центар и не знам куќата за отворено домување или било која друга услуга во граѓански сектор, и извештаите кои што ние ги подготвуваме, како се поделени, родово поделени по категории, по дадени услуги, квартално и слично, има дискрепанца голема во однос на тоа колку би чинала таа услуга, според тоа колку услуги на дневно, неделно, месечно ниво се обезбедуваат во специализираните сервиси во граѓанските организации, споредено со овие кои што се, нели кои што ги обезбедуваат луѓето вработени во Центар за социјална работа. Од друга страна пак тие и не се чувствуваат и удобно да си ги упатуваат своите кориснички на советување кај себе, бидејќи се истите луѓе практично. Мислам,
Според тоа што јас можам да го видам некој на терен, се сеснологијат практично со тоа што да речеме од Неготино ја испраќа во Кавадарче, од Кавадарче ја испраќа во Неготино, за да може да се види со друг човек, за да не ја испраќа корисничката кај себе, да ја даде слична или иста услуга, бидејќи не знам, или локално тој социјален работник го нема, ја нема вештината, го нема ресурсот да обезбеди советување или едноставно не се чувствуваат удобно дека сега ќе советуваат истите луѓе кои што ја упатуваат, бидејќи тоа нели нема никаква логика. Тоа сакав. Само фала ти, Драгана, на одговорот. Благодарам, Маја. Ана, повели. Драгана, фала ти за истражувањето. Стварно е супер детално и знаеш дека делот податоците заеднички и на адвокат Севик со Квина ги споделивме. И тука сакам да назначам дека од ова истражување исто така ќе можеме многу податоци да споделиме доколку се решиме за гревио да пуштиме shadow report баш посебно во однос на овој член 22 од Истанбулската конвенција. И дополнително се служувам со Наташа и го делам валјда и чувството на Наде кога јас се прв пат прочитав привремена мерка за мајката дека не може да си го заштити своето дете, каде што детето 10 дена и беше одземено во згрижувачко семејство, а потоа следните 4 месеци беше кај неговата баба. Така да, да, треба да работиме на тоа, имаме представнички, супер јаки представнички во НКТ и треба да работиме на ова, на овие нови пракси да се тргнат и дополнително да работиме на квалитетот, затоа што еве во последниот Европрогрес репорт што го прочитавме, кажа дека нашата држава има голем напредок во однос на подобрувањето на специализираните сервиси, но треба да видат сите пристапни за лица со попреченост. Да, треба, но однос на функционалноста на систем на овие сервиси, морам ова да го споделам, во професионалците од Центрите за социјална работа во Прилеп не знаат дека имаат кризен центар отворен во Прилеп. Така да, и не само тоа, него однос на советувалиштата повеќе прибегнуваат кон советувалиштата кои што ги раководат граѓанските организации, а на прсти се бројат не на рака колку има такви организации кои што даваат ваков тип на услуги. Така да, фала ти, Драгано, уште еднаш. Ќе имаме доста работа во следниот период и ние знаете дека правиме мониторинг на националниот акциски план со сите три цели, така да сигурно ќе можеме нешто заедно да напишеме, да известиме како и како функционира на терен. Фала ве. Благодарам, Ана. Се оно што досега го слушнавме, го коментиравте, е во истата таа насока дека пак, значи, ќе се навратам квалитативно да ги видиме сервисите кои што се воспоставени, дополнително да дадеме наши предлози за како истата ситуација може би во иднина, како граѓански организации гледаме дека може да се подобри. Маја, дали ти од предходно крената раката или бараш повторно збор? Не ми е спуштано преско. Окей. Не пропуштам. Некој од останатите, дали може би нешто дополнително сака да каже, да даде своје мислење, рефлексија на она што го слушна? Okay. Доколку не, би се заблагодарила на сите кои што бевте присутни и дополнително дадавте многу конструктивни забелешки, идеи и се надевам дека многу наскоро ќе имаме можност да седнеме и да поразговараме по однос на предлозите кои што овдека беа изнесени за како да ја унапредиме состојбата со унапредување на сервисите за заштита на жртвите на родово засновано насилство. Меѓу другото, моментот кој што беше исто така посочен од страна на Маја, да не заборавиме оно што воопшто го нема во земјата, да во иднина се залагаме да биде воспоставено едно од тие недостатоци, еден од тие сервиси и самиот центар за работа со жртви на сексуално насилство. Меѓутоа, станува збор за советување, станува збор за подлабинска работа со жртвите, нешто кое што на вистина воопшто го немаме во земјата. И дополнително би го кажала и аспектот за работа со самите сторители на родово засновано насилство, меѓутоа со фокус базиран кон безбедноста на жртвата. Значи, работењето со сторителите како една од самите активности кои што се ставени во самата анализа и во самиот акцијски план,
како и овие сервиси дополнително да ги унапредиме, значи да не ги изоставиме и оние кои што се уште ги немаме воспоставено на ниво на држава, да се потрудиме нели да бидат воспоставени. Ви благодарам уште еднаш за придонесот, за сите ваши коментари, за целата ваша подршка која што ја дадовте во овој процес. Ви посакувам убав ден и се надевам ке се видиме, без разлика на тоа што 16 дена активизам завршуваат денес. Имаме можност за понатамошна соработка и надвор од овие денови. Пријатен ден на сите.